Згрозен сум од Наќе Чулев. Згрозен како човек, затоа што станува збор за човек кој што очигледно има мисија да направи целосна девастација на правниот систем во нашата држава. Непостапувањето на полицијата во ниту еден од случаите кои што би ни обезбедиле нормала, нормала во смисол и на попуштање на епидемијата, непостапувањето, јавното негово декларирање, дека нема да казнува, придонесува да луѓето добијат сила за таква анархија, како што вчера се случи и официјалните лица на градски инспектори да бидат нападнати.